Почитувани, Зоран Заев е градоначалник на своите лични бизнис интереси. Секој бизнис во општината е контролиран, а со народните пари ги наградува своите симпатизери. За да биде покриен пред законот, дрско и без око да му трепне, фабрикува чудни јавни набавки. Една таква ви презентираме денес. Според евиденцијата на Бирото за јавни набавки на 31.12.2009 година, Општина Струмица, замислете, склучува договор за обезбедување на новогодишни украси со Агенција за обезбедување Бастион до Струмица во вредност од 354.000 денари. Агенцијата Бастион е во многу блиско релации со Заев и СДСМ. На 12.2.2010 година извршена е јавна набавка за демонтажа на новогодишни украси со ДПТУ Л Студио Доел, Струмица. Значи, Заев за неполни два месеци за обезбедување на новогодишни украси на агенцијата Бастион и исплаќа 354.000 денари народни пари. Со таквите јавни набавки, уште еднаш се потврдуваат нашите сомневања дека Општина Струмица функционира како сервис на СДСМ за трансфер на пари на фирми блиски до Заев и СДСМ. Господине Заев, дали вакви договори за обезбедување на новогодишни украси склучувате во вашите семејни фирми кога се работи за плаќање од вашиот џеп? Потроши огромни пари за се и сешта, за секакви бизниси од кои главен е неговиот личен и бизнис интерес, а најгорливите комунални проблеми останаа нерешени. Голем дел од ветувањата не ги исполни. Главна причина е недомаќинското работење и трошењето на народните пари во неразумни проекти. Глуми успешен градоначалник, а всушност си тера лични и партиски интереси. Општината ја претвори во бизнис дестинација на неколку фамилии и фирми блиски на СДСМ. Благодарам.